се организираше деветата по ред меѓународна радовишка ликовна колонија, која е дел од годишната програма на Центарот за култура Бели мугри во Кочани. На настанот беа изложени 21 дело работени во најразлични техники. Присуство зедоа гости од Бугарија и Турција, а изложбата ќе трае во времетраење од две недели. Значи, имавме уметници од Бугарија и дружбата беше прекрасна со уметниците. А ја имав приликата, значи, да бидам дел од колегите кои што беа поканети на таа ликовна колонија. Моето учество беше онлајн, за жал не беше физичко присуство, но задоволна сум од она што, нели, денес го изложивме. Овде се изложени 21 дело, работени во најразлични техники, и оваа изложба, нели, ќе се отвори денес и ќе трае во наредните две недели. Доминираа повеќе техники на изработка на ликовната колонија. Најмногу превладувани техники беа маслена техника на платно, акрил на платно, комбинирана техника и акварел, посочи Душан Коцев, претседател на Здружението на ликовни уметници на град Радовиш. Изработени се повеќе техники, сите дела се изработени во маслена техника на платно, акрил на платно, комбинирана техника и акварел. Поголем дел од сликите, како што реков, значи, еве, ќе имате можност да ги видат вашите граѓани. Изложбата сигурно ќе трае повеќе од 10 дена и ми претставува посебна чест и задоволство да повторно во иднина соработуваме заедно со Центарот за култура од Кочани. Се очекува ваквите настани да станат сѐ почеста појава во Кочани, каде ќе има присуство на гости како од државата, така и надвор од неа.